Ај, добар ден. Денес пак имам уште еден интересен behind the scenes. Снимаме комичен рил за Pitch Army, Ана Стојанова. Тоа е продолжение на еден интересен рил што го направивме за Fit Bride. Тоа е една програма за невести и зетови кои што треба да слабеат. Очигледно и за мене таа програма, само што уште не сум зет, така да имам време. Сега сме пред ателиер Коцарева и тука го снимаме вториот дел на рилот. Уствари приказната е Стефан Николовски, зетот и невестата се во брзање, имаат уште 6 месеци или не, имаат уште 6 недели до свадбата. Ќе гледате, многу смешно ќе биде, интересно. Не заборавајте да сабскрајбнете и да ме заследите уште од старт, да ви кажам, заради тоа што нема ви дозволам да го гледате behind the scenes ако не го направите тоа. И почнуваме со работа. Ајде. Да ви кажам право, ја не знам зашто се нафатив да снимам вакви работи. Кога идев навака си мислев да си одам. Еј, еј, Стефче! Шо бре? Еве кажам како многу убаво ќе си поминеме на снимање денес. Зете како е? А снимаме денес, не знам дали те извести. Стварно бе, не се Ма не снимаме, бе, дечко, ќе одам до синьори да ми го стеснат костимот. Абе, зет си денес. Абе, не сум. Ајде, зете, за убаво нека. Што вели, шо бе? Зете, за убаво нека е. Океј, мислам, да можам и помалку да завршам само нешто. Ајде, оди, јас сум тука, ја ќе те мењам. Stunt double сум тука. Ако, брат, фала ти многу, бе. Ај, убаво си комедија. Е, фала, се гледаме, Стефче. Subscribe. А, да? Па. Ајде, здраво. Невеста по четврти пат. Hello, hello, се спремаме за Fit Bride. Што ни е скриптата? Ти ја имаш скриптата? Имам, да. Супер. Не, бе, нема шанси, па не испаја реченица. Гледај колку луѓе се, мора да се скрати. Она ми вика, па добро, за кој Чичо Милован си го викнал? Така. Па нема кој да не крене на мавиле, бе. Тоа што го зборевме од вчера, муабет. Да, Океј, да запамтиме само дека почнуваме, да запамтиме дека почнуваме барем од Волво. Сакаш да ти даеме некој улета, но ме брзи да биде. Кире, може ти ја сеш позади мене, за да не скршам глас, ама ништо поише. Снимаме широк кадар. Знаеш дека брзи ќе биде, бе, Стеви, пази како. Ја брзо се враќам рикверс, многу сум брз рикверс. Цел живот назад одам. Сите одат напред, ја назад. Камера иде, ајде една пробна акција. Еј, пробна, ајде. Ајде бе, касни мене. Абе, шо касни ме, чекај, нема, никако не испаја рачуница, гледај колку луѓе се, бе, човек, пак треба да кратиме, не е можно ова, бе. Па кој е овој Тети Милован? Тргни го тука. Абе, морам да го викнам Тети Милован, нема кој да не крене на мавиле, разбираш ли ти шо ти е тебе? Ама ме пукна. Добро, стоп. Ајде да видиме што сме направиле. Што сме направиле, сме снимиле, море. Човек, пак треба да кратиме, не е можно ова. Па кој е овој Тети Милован? Тргни го тука. Добро, идеме уште една, ја ќе одам малку пошироко за случајно да не ми избегаат и тоа е тоа. Да, после клоуз-ап ќе фаќаш. Нормално, ама сега да не ми избегаат овако. Човек, измислен сум за рикверс, да ме. И рикверс, рикверс нинџа. Значи, камера иде, тргајте прво и после почнете со збори. Кога не јас. А, одиме клоуз-ап. Ајде, клоуз-ап. Го правиме исто, со тоа што или само ја снимам Емче, или само го снимам Стефан. Да го снимам трчањето само и после тоа продолжуваме. Узмини ме. Преку тебе да отидам. Навака. Ајде. Камера иде. Ајде, акција. Чекај бе, чекај бе, чекај малце. Чекај. Добро е, топ, го имаме тоа. Камера иде. Ајде, акција. Чекај. Абе, не би бе вака, бе, гледај рачуница, бе, значи, мора да се скрати нешто, бе. Гледај се, ајде одново, зашто псувам, не сум нормален, бе. Мајчине, си кажа ладно, брат. Чекај само, за субскрајберите, овие што слушаат све што може да биде. Си истокало. За behind the scenes беше, за behind the scenes беше, фала. Ајде да направиме за контент нешто. Ајде, соблечи се голо, има ли Камера иде. Ајде, акција. Чекај, бе, чекај. Абе, гледај што е рачуница, абе, мора, бе, мора да се скрати нешто. Гледај колку луѓе се. Па ајде, овој Тетин Милован, кој е овој? Тргни го. Абе, како бе, Чичо Милован, не можам да отргнам, кој ќе не крене на мавиле, бе, не зафркавај, бе. Човек, ме пукна со то мавиле, шо е то мавиле? Мавиле, бе, тоа велешкиот што ни е адетот, нема велешанец да ми дојде, она ше мавиле, што не креваат со столиците. Кој ќе не крене освен Чичо Милован? Види кај сме направени. Ајде. Ајде, одиме. Добро. Одиме фристайл, еден широк кадар, си правите само муавет. После одам преку рамо, тебе те снимам. Што ви ја дал? Програмчето што ми го дав лани за свадба? А, го, да, бе, како не? Го инсталиравме. А, мора да посетиш теретана. Знам, бе, брат. Кога ја тргнав, ситни терам доа теретана. Не може без теретана, душе. Реал. А што ла тој два пати што има отидено и после му вика, слушај, не можеш за сите ни машти да мешаш со јаглика. Немој, вика, да креваш сега, брат, знаеш, 120 кило, остави. А што автобиографски ти е ова, брат? Сам за за. Тако, бе. Абе, ајде. Само и викам доволно. Го снимаме широко кај што Ана иде и се среќава тука и си прават муавет, после одиме на варијанти ја клоузап према Ана, клоузап према нив. Да не се ослонуваме премногу на овој широк кадар, битно ми е само среќавањето и еј, кај сте вие. После све другото е фристайл. Че муабетот сега битен ли? Битен е, може да го искористиме, ама најбитно ми е само ти слаеш и се среќавате тука. Камера иде, спремни сме? Ајде, акција. Гледај што сме направени, ај, иди овам. О, О, кај сте бе ви? Еве, кај вакво ќе ме. Стоп, Ана, многу, многу ми вртиш грб, ја немам агол од каде иначе ја застанам. Така некако, бидете права, вие дојдите малце од понавака. Колку толку да ти се гледа лицето, да не е без ич. Се гледате двајцата во кадар, не се одвојувајте многу, пошто скроз се коска стегнате многу. А, програмчето супер. Да. Браво, да. Ајде, акција. Чекај сега, многу сум, ајде. Со земи се. О, О, кај сте бе вие? Еве ме на проба за ваквото. Свадба уште не направивте? Не, па тоа со списокот сме сега за свадба, а проба правиме баш за ова. Да, уште колку ви остана? Уште шест недели. Шест недели со програмчево што ви го дадов? Ќе биде, ќе биде, ајде, ајде, топ. Што не било. Да, топ, ајде. Топ програмче. Дали имаш кадар кај што ти ја врата затворена? Не, ама ќе биде затворена, мора да биде затворена. Сакаш да отвориме ние? Ама не, ќе се видиме во рефлексија. Не, не, рефлексија. Да видиме стварно дали можеме да влеземе двајца. Можеме, веројатно. Така. Па се ќе влеземе вака. За тоа треба да бидете синхронизирани за да гледате, ето. Зашто ти удираш и таа по малце дилеј реакција има. Нека се држат чим така за рака за да бидете во исто. Ајде, океј, океј, океј. Камера иде, само нека поминат. Спремни? Да. Ајде, акција. Бе, златна програма ни даде жената, ние бурек, та бурек секој сабајле. Јо. Ај само реакцијата. Само заглавени, само заглавени. Уди ти прво. Добро. Океј, сега идеме облакањето. Овдека немаме ништо за снимање, во сооблекуваме. Со Стевче мислам дека е полесно заради ти, пошто претпоставувам венчаница дека е малку потешко да се. Со Стевче си снимиме, да. Ама имаме проблем сега. Дали сооблекувалната или ова да го користиме како простор? Ја викам качени да се горе. Ама нема да може да си се подаваат со реплики. Ти викав дека Или она да е надвор, обично невестите се овде. Ја би бил унат. Е па да, може и така. Ја тука да ти ги давам само кратки реченици што алудираат на тоа дека не го држевме ние. Да. Така, ова. И од нејзина страна исто за да го направиме. Добро. Смета ако се соблечам гол? Мене ми е прв пат да те видам гол. Има behind the scenes, уживај. Ај прибери си го овој сега, ајде. Кај ова госпоѓа запознав највише жени, уствари. Дали е така? Не коментирам. Ти кажам, не коментирам. Имам многу за кажи. Ќе го намалиме и светлото, само да наместам white balance tint глупости. Чекај, само дали може да се заврти ти дали понавака малце? Зашто навака ќе биде. Добро. Цацо, не влегуј ова, цацо. Влегва, влегва. Ајде, камера иде. Може. Ајде, акција. Цацо, не би оваа работа вака. Да ми направам да позелени малце. До кај ти е кадаров? До овде сум? Да, макс. Добро, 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 добро. Тишина. Мартина беше? Цело време работи. Не прекинувај да работиш воопшто, исто го тераме. Цело време работиш. Што правиш, бе? Бе, сврти се со грб. Као green screen ме користиш. Ко текст си. Камера иде, ајде, акција. Ни програми, теравме ни ништо. Е, ко ти велев јас, ништо не ме слушаш. Цацо, не бива оваа работа. Бива, бива. Ајде, облеквај се. Цацо, не влегуј ова. Влегва, влегва. Ајде, стекај. Тоа е тоа, го имам. Тоа беше се за ова видео, се надевам дека уживавте дури го гледавте као јас што уживав дури го снимав, зашто беше многу смешно. Не заборавајте да стиснете subscribe, да ме заследите секаде таму, Instagram, TikTok, ваму, таму, онаму, секаде. Кажав да стиснат subscribe. Чао. Се гледам.